Не плукай нагоре, оти ке падни врз тебе. Биди паметен. Бидејќи паметниот човек ке најди вода и во пустина, а будалиот и по крај река ке умри од жед. Будалите сонуваат во зима за ружите, а паметните во лето ги берат. Будалиот живее гол за да умри богат. Будалиот ке најде будала и во ноќ. Будалиот е видлив и на веселба и на погреб. Да се биди будала во ова време, тоа е привилегија на многумина. Па ќе речат, прави се будала и те рај си го животот. Но не е така. А зошто? Би рекол дека не е честно да ги покријат нашите паметни идеи, размислувања и одлуки, будалиштините на другите. И ако паметните полудат, тогаш што би правеле будалите? Сепак, колку да се правиме глупави, будали, дека не помниме, оние кои ни помогнале, не смееме никако да ги заборавиме. Како велат, нов бунар копај, во стариот не плукај. Кога сме кај старото и новото пријателство, Бог ни ги дал пријателите и ние не треба да ги заборавиме, без разлика колку ни е големо очекувањето од новите. Но да плукаме по некого не е културно, ни пак благородно. Функцијата на плувачните жлезди малку е поинаква, а ние како разумни не треба да ги користиме примитивно за да исмееме и понижиме некого. Затоа слушајте невнимателно, што сакаме да ви раскажиме денес, тук. Народе наш македонски, добро ни дојдовте во уште една билкарница на Дејан и Кико, а денешна тема се плунковите жлезди. Останете со нас и нема да се покаете. Плунковните жлезди произведуваат плунка и ја лачат во устата. Плунката постојано надоаѓа во устната шуплина во помали количини, за да ја одржува шуплината влажна. Кога јадиме, таа се лачи во поголеми количини, за да голесни варењето на храната. Постојат три големи плунковни жлезди во устната шуплина. Задушна или паротидна жлезда, која произведува воден секрет, сместен под увото, подвилична жлезда или субмандибуларна, таа произведува густ воден секрет, сместен под долната вилица или мандибула, и подјазична жлезда или сублингвална, која произведува густ секрет, сместен под јазикот. Покрај големите, има и околу 1000 мали жлезди кои се наоѓаат низ устната шуплина и придонесуваат за производство на плунката. Зошто се воспалуваат плунковните жлезди? Постојат различни причини за овој проблем. Воспалението на плунковните жлезди кај децата најчесто е воспаление на паротидните жлезди предизвикано од вирусот на заушки. Тоа е заразна вирусна инфекција која предизвикува зголемување на плунковните жлезди. Постарите луѓе имаат поголема веројатност да страдаат од повторливи бактериски инфекции. Се насе, воспалението на плунковната жлезда може да биде од следниве причини. Намалено производство на плунка, која помага во варењето и ја одржува устата влажна, а исто така ги спречува инфекциите со контролирање на бактериите и габите во устата. А и распаѓањето на храната започнува во устата. Бидејќи плунката содржи ензим амилаза, кој го разградува скробот. Потоа, поради недоволно внесување течност или низок апетит, прекумерно конзумирање на алкохол, пушење или тумори, недостаток на орална хигиена, расипани заби, орален стоматит, црвенило, чувство на печење во устата, појава на чирови, автоимуни заболувања, Сиогренов или Херфортов синдром,
а тоа е форма на саркоидоза која се карактеризира со безболно зголемување на плунковите жлезди. Исто така доаѓа до воспаление и при радиотерапија на главата и вратот или терапија со радиоактивен јод за нарушување кај тироидната жлезда. Кај нарушување на рамнотежата на сол и вода, дишење со уста. Кога имаме акумулација на калциум, а тој ја блокира плунковата жлезда, хронични заболувања, диабет или пак сида. Кај малигни тумори на слузницата на усните, непцето или пак на образите, како и при бактериска или вирусна инфекција. Воспаление на плунковните жлезди и симптоми. Во однос на времетраењето на симптомите се разликува акутно и хронично воспаление на плунковните жлезди. Акутното воспаление често се манифестира со следниве симптоми, особено ако е предизвикано од бактерии. Болки, едем или оток на погодената жлезда, дали е тоа задушна или подвилична или подјазична, чувство на печење во грлото, цврста конзистентност на секретот, топла црвена кожа над жлездата, намален апетит, лимфадентопатија, т.е. зголемени лимфни јазли за дувото, како и обшта слабост. Отокот и болката на жлездата се зголемуваат за време на јадење, бидејќи џвакањето го стимулира производството на плунк. Во околу 80% од случаите, воспалението на плунковата жлезда се јавува само на едната страна. Ако се работи за вирусна инфекција, периодот на инкубација трае 1 до 2 недели. За разлика од бактериската инфекција, слуста во грлото е прилично водена кај вирусната инфекција. Хроничното воспаление на плунковите жлезди се развива бавно. Жлездите на вратот се болно отечени. Можна е гнојна или млечно-гранularна секреција. Најчесто, хроничните воспаления на плунковните жлезди се еднострани. Тие исто така можат да се префрлат од една на друга страна. Што придонесува за развој на хронично воспаление на плунковните жлезди? Наследна склоност, автоимуни болести, хипотермија или телесна температура по 35 степени Целзиусови, травма и атеросклероза или ѕидот на артеријата многу станува танок. Интересен е фактот дека воспалението на плунковите жлезди кај кучињата е придружено со истите симптоми како кај луѓето. Паротидна жлезда или гландула паротис е најголемата плунковна жлезда. Таа е парна жлезда која се наоѓа пред и под увод. Се состои од два лобуси, површен и длабок. Седмиот мозочен нерв или фациалис поминува помеѓу површинскиот и длабокиот лобус, кој пак се дели на главни гранки, кои ја овозможуваат движења на мускулите на лицето. Оваа жлезда го влачи својот секрет преку излезниот канал или дуктус стеносис во предворието на устната шуплина преку отвор кој се наоѓа во слузницата на образот на ниво на вториот горен катник. При џвакање храна секретите ритмички се истиснуваат и се овозможува варење. Воспалението на паротидната жлезда се нарекува паротид, а негови симптоми се оток на лицето, оток на паротидната жлезда, оток на образот пред увото, црвенило на лицето над паротидната жлезда, болка во велицата под увото при џвакање, како и болка во вратот под увото. Тука е и вирусот на заушки, а бактериските инфекции на плунковните жлезди се се почести кај возрастните. Заушките се заразна вирусна инфекција на паротидните жлезди и главно ја погодуваат популацијата на возраст од 5 до 15 години. Предизвикувачкиот агенс на заушки е вирусот на заушки. Изворот на инфекција е заразено лице, а се пренесува преку плунката, кивање, кашлање,
зборување, како и допир со неизмијани раци. Периодот на инкубација или времето без симптоми е помеѓу 16 и 18 дена и може да трае дури до 4 недели. Симптомите на заушки кај децата се отечени и болни плунковни жлезди од едната или од двете страни на лицето. Кожата на паротидната жлезда е бледа и напната, има висока температура, главоболка, обшта слабост, замор, болки во мускулите, губење на апетит, болка при џвакање или голтање, тешко голтање, гадење и повраќање. Една третина од пациентите нема да имаат симптоми. Отекувањето на плунковната жлезда се зголемува за 2 до 3 дена, а исчезнува по 7 дена. Кои се компликации кои се јавуваат кај оваа болест? Опасноста од заушки не е воспалението на самите плунковни жлезди, туку голем процент од можните компликации на заушки. Вирусот на заушки може да ги предизвика и следниве состојби. Тоа е орхит или воспаление на тестисите кај машката популација, се јавува кај 25% од пациентите со заушки. Претежно еднострано и почнува да се појавува кога паротитот почнува да исчезнува. Симптомите се отечен и болен тестис. Менингит или воспаление на менингите се јавува кај 10 до 30% од пациентите со заушки. Речиси половина од пациентите немаат знаци на паротит пред почетокот на симптомите на менингит. А негови симптоми се висока температура, гадење, повраќање, главоболка. Тука е и енцефалитот или воспаление на мозокот. Вирусниот енцефалит е секогаш тешко сериозна состојба, а симптомите се нарушување на свеста, конвулзии, пареза или парализа, тремор, како и тешкоти во говорот. Панкреатит или воспаление на панкреасот. Негови симптоми се абдоминална болка, гадење, повраќање, диареја, како и треска. Тука имаме и оофорит или воспаление на јајниците, кај женската популација. Се јавува кај девојчињата после пубертетот. Симптоми се треска, гадење, болка во долниот дел на стомакот. Бидејќи за секоја болка постои билка, за оваа болештина се овие лекови од аптеката на Господ. Земете две супени лајци, цвет од липа, цвет од бозе, и листови од жалфија. Две лајчина семки од копар и малку нане. Сето ова мора да се здроби, измеша и прелие со 8 чаши врела вода. Застанете со грлото над садот во кој што го варите, откако ќе се завиткате во кебе. Треба да го загревате грлото најмалку половина час и тоа еднаш дневно. На крајот од постапката, завиткајте ги ушите и грлото со волнена марама. Кога лечите заушки, потребен ви е црн слез, не само цветовите, туку и лисијата. Земете 4 супени лајци, листови измешани со цветови, за 3 чаши врела вода. Сварената смеса се остава час и половина да одстои завиткана во крпа. Пред употреба, процедете го добиениот раствор. Чајот се користи за облоги, за мијење и како во вид на лосиони. Цветовите од липа може да се користат и за лекување на заушки. За чај да припремите, потребни ви се 2 лајци мелени цветови, 1 чаша врела вода. Оставете го сето тоа да одстои околу 20 минути, па потоа процедете. Земете го во чај 1 до 2 чаши 3 пати на ден. Цветот од липа заедно со лекувањето на заушки е добар за употреба кај сипаници, круп, грчеви и болки во стомакот. Кучешкото грозје или соланум нигро може да биде и добар помошник за лекување на заушки. Тоа се дроби помешано со лепи сол и се прави облога,
а ова е древен македонски рецепт. Листовите на жалфијата се употребуваат и за лекување на заушки. Земете една лајца листови од жалфија, чаша врела вода, оставете сето тоа да одстои еден час завиткано во крпа. По еден час процедете низ газа. Земете една чаша топол чај и тоа 4 пати на ден. Користете го како средство за плакнење. Може да се користи и за болки во грлото. Воспаленијата на плунковните жлезди добро се третираат со хербални препарати, кои се одлични не само за лекување на слузницата, туку и за инхалација. Се препорачува да се користат следниве комбинации на лековити билки. Вероника и цветовиот бозел со мента. Смил со лист од малини и коинско опавче. Листови од камилица, жалфија и еукалиптус. Билкарница е секогаш тука за вас. Ако пропуштите нешто денес, гледајте ги репризните изданија во вторник и петок. А ако ви се брза, јавете се на 075-777-302 Кејкико и 070-570-742 Кејдејан. Камења во плунковните жлезди или сијалолитијаза. Тоа е формирање на камења од фосфати и калциум карбонат, што доведува до блокирање на каналите на плунковните жлезди. Повеќе од 80% од камењата се формираат во субмандибуларната плункова жлезда под подот на устата, веднаш под долната вилица. Остатокот од камењата се формира во паротидната жлезда. Поради обструкција со камења, плунката не може да помини и се јавува болка во плунковната жлезда, обично додека јадете. Причините за болеста и незините симптоми. Сите причини зашто се јавува овој проблем се уште не се целосно идентификувани. Тоа што е докажано може да биде нарушување на метаболизмот, на калциумот, хиповитаминоза, повреди на плунковните жлезди поради неправилно избрани протези, туѓи тела кои влегуваат во каналот. Тоа може да бидат влакна од четката за зави. Исто така може да прави проблем стеснување на луменот на плунковните канали, како и промени во плунковната жлезда, предизвикани од воспалителни процеси. Симптомите на сијалоаденит се оток на лицето, болна и отечена паротида, тешкоти и приџвакање, тешко голтање, намалено производство на плунка, формирање на гној во плунковната жлезда, непријатен здив од устата, општи знаци на воспаление, покачена телесна температура, треска, замор, општа слабост. Како да го третираме каменот во плувачните жлезди? Ке ви раскажи кој друг, ако не Дејан и Кико, во вашата и наша билкарница. За првиот рецепт ке ви требаат 5 лајци борови иглички. Тие се преливаат со литар врела вода и се варат на тиво коган околу 20 минути. Оставете ги 3 часа, па потоа филтрирајте. Земете го овај одвар, наутро и навечер, по 100 мл и тоа пред јадење. Земете 5 грама пупки од бреза и прелите ги со половина литар врела вода и оставајте да се вари додека не се излади. Одварот треба да се процеди да се пие во мали голтки во текот на денот. Третманот пожелно да се продолжи 1 месец. Исто така е корисно да се конзумира сок од бреза. Треба да пиете најмалку една чаша на ден. Лимон. За да го стимулирате производството на плунка, треба 3 пати на ден да растворите парче лимон во устата. Со цел
да се подобри ефектот, заедно со лимонот, треба да чувате едно лајче мет во устата, додека целосно не се раствори. Едно кафено лајче сода треба да се раствори во топла, зовриена вода, за која ќе бидат доволно 200 мл. Неколку пати на ден треба да избришете устата со памук, натопена во овој раствор. Две лајци листови од жалфија треба да се попарат со врела вода, зашто ќе бидат потребни 400 мл. Оставете околу 40 минути, а потоа процедете и исплакнете ја устата со инфузијата на секој 2 часа. Правете оваа постапка еднаш неделно. Брусница. Изгмечете една лајца брусница со вилушка, претворајќи ја во паста. Мора да се чува во устата 10 минути, а потоа да се проголта. Брусницата има антивоспалително дејство, а воедно и ги стимулира плунковните жлезди, чистејќи ги. Оваа постапка треба да се направи наутро пред јадење и 1 час пред спиење. Продолжете со овој третман една недела. Минерална вода со сок од свекла. Овој производ се користи како средство за плакнење на устата. Минералната вода треба да се зема со висока алкална содржина. Пред употреба треба да ја ставите во чаша и да ја оставите малку да испари јаглеродниот диоксид. Додадете 2 лајци сок од свекло во 200 мл вода, а потоа промешајте. Исплакнете ја устата до 4 пати на ден, а тоа правете го 10 дена. Тука е и калинката. Таа е одличен лек за болеста на плунковните камења. Секој ден, најмалку 5 пати на ден, треба да растворите неколку семки од калинка во устата. Таа има силно антивоспалително дејство и ќе ги стимулира плунковните жлезди. Можете да пиете и природен сок од калинка без шеќер. А пред да го голтните, треба да го задржите во устата барем неколку секунди. Сиалоденит. Дегенеративно воспаление на плунковните жлезди, дури и ако сиалоденитот не е поврзан со инфекција. Сепак, тој може да биде предизвикан од автоимуни болести. Бениген лимфоепителен тумор или Годвин тумор, клинички представен со хипертрофија на паротидната жлезда или пак солзните жлезди. Може да биде од два вида, еднострано и билатерално. Ги погодува главно жените меѓу 5-та и 6-та деценија од животот. Во екстремни случаи може да доведе до малиген лимфом или анапластичен карцином. Микуличовата болест или синдром е сиаладенит од имунопотекло, кој се карактеризира со хипертрофија на паротидните, субмандибуларните и лакрималните жлезди. Во случај кога болеста на Микулич се јавува во тек на системски заболувања, како што се лимфобластичната леукемија или Ходжкиновата болест, состојбата тогаш се нарекува Микулич. Сјогреновиот синдром е комплекс на симптоми кој се карактеризира со комбинација на знаци на оштетување на некои жлезди со голем број автоимуни болести предизвикани од определени антитела присутни во крвта. Болеста ги зафаќа сите плунковни и лакримални жлезди. Клинички се карактеризира со суф кератоконјуктивит предизвикан од намалено лачење на солзните жлезди, ксеротомија или сувост во устата предизвикана од намалено производство на плунка и болести на сврзното ткиво. Главно ги погодува жените на возраст од околу 50 години. Акутен бактериски сиаладенит е бактериски паротит обично предизвикан од стафилококус ауреус. Почесто се јавува кај лица со имунодефициенција или ослабено тело, како и кај пациенти со камен во плувачните жлезди, кои доведува до застој и инфекција. Генерално ги погодува
паротидните жлезди и често е еднострана болест. Имаме и хроничен сиелоденит, кај кој постојат специфични и неспецифични форми. Неспецифичните се јавуваат со минимални симптоми и доведуваат до атрофија на жлездите. Од специфичните форми треба да се наведат туберкулозните, габичните и микотичните. Но како да ја употребуваме народната медицина кај овој проблем? Вак. Сиелоаденитот исто така може да се излечи со помош на методи на алтернативна медицина. Сепак, пред да го направите ова, мора да се консултирате со вашиот лекар. Пред да го третирате сиелоаденитот со народни лекови, треба да обрнеме внимание на фактот дека таквите лекови мора да се користат на сеопфатен начин, избирајќи еден природен лек кој ќе се зема внатрешно, еден хербален микс и два лека кои ќе се применуваат локално во форма на облога или маст. Хербален микс кој се користи за третман на рекурентен и хроничен сиелоаденит. За да го подготвите, треба да измешате еднаква количина ајдучка трева, коприва, оригано и шишарки од хмел. Додадете 3 делови од коинско опавче во добиениот состав. Ставете на лајца билки во 300 мл обична вода, а потоа ставете ја на парија. Билките мора да се динстаат околу 15 минути. После ова, тргнете ја смесата настрана да одстои од 10 до 15 минути, а потоа се филтрира. Користете 100 мл од готовиот производ 30 минути пред оброците и тоа 3 пати на ден. Сок од глуварче. При лекување на сиелоаденитот со народни лекови, сокот од глуварче е многу ефикасен лек. За да го направите ова, треба да ја сомелите свежата трева од ова растение и потоа да го исцедите сокот од неја. Со добиената течност треба да натопите парче газа, пошто се нанесува на воспаленото место 2 часа. Оваа постапка мора да се спроведува 2 пати на ден. Текот на терапијата е 3 дена. Чај врз основа на коинско опавче и троскот. Овој чај, според лекарите, е прочистувач на крвта. За да го подготвите, треба да земите една лајца сув троскот. Сварете ја суровината со 300 мл врела вода, оставете ја да се повари околу 20 минути, а потоа процедете ја низ газа. Треба да го земите подготвениот напиток 3 пати на ден и тоа 30 минути пред јадење. Со истиот рецепт се подготвува чај базиран на коинско опавче, а направете го според истата шема. Текот на третманот со една билка треба да биде една недела, пошто почнувате да земате чај врз основа на друга билка. Вкупното пак време траење на терапијата е 2 месеци. Тука е и лековитото нане. За да го направите ова, треба да ги испасирате и сецкате листовите на ова растение за да дадат сок. Добиениот состав се нанесува на воспаленото место. Овој компрес мора да се остави 2 часа. Постапката се изведува 2 пати на ден. Се препорачува комбинирање на овој третман со земање сок од глуварче, чија подготовка беше опишана погоре. Хајде да кажеме збор 2 и за имелата. За да го подготвите овој лек, треба да земите една лајца мелени суви лисја од имела. Прелијте 3 литри вода врз билката, оставете ја да се вари во водена бања на тиво коган околу 20 минути. По ова време, одварот се лади и се филтрира. Готовиот пак производ се користи за правење на облоги. Секој ден нанесете газа или завој натопена во овој производ и тоа 2 часа. Над газата се нанесува пластична фолија, се е фиксирано пак со леплива лента.
цикорија. Овој лек многумина го сметаат за достапен и ефикасен. Се користи за лекување на сијалладенит. За да го подготвите, треба да ги сомелите корените на цикоријата во толкава количина што ќе биде доволна за да го покриете подрачјето на воспалените жлезди. Суровините се преливаат со врела вода, така што течноста ја покрива само цикоријата. Се остава да отстои 20 минути. По ова треба да ја згмечите цикоријата на пареја и да ја исцедите целата течност која што е вишок. Добиената маса се распоредува рамномерно на парчиња газа, пошто се нанесува како облога на воспалените жлезди. Врвот на крпата од газата да се прекрие со пластична фолија и да се прицврсти одозгора со завој. Ова облога мора да се чува 2 часа. Таквите постапки се вршат 2 пати на ден. Антивоспалителна билна смеса. Земете малку оригано, пелин, нане, ластарчиње и лисја од малина, жолт кантарион, медуника, цвет од липа, корен од глуварче и сето тоа мора добро да се исуши, пошто тревките во еднакви количини треба да се измешаат заедно. Добиената билна смеса се користи за правење на чај. За да го подготвите, треба да земите 2 супени лајци од овие билки и да ги прелиете со половина литар врела вода во термос, а потоа оставете да отстои околу 8 часа. Готовиот производ се зема 5 пати на ден и тоа по 100 милилитри. Листовите од орев се користат за надворешна употреба. За да се подготви ефикасен лек според многу пациенти, потребно е да се сомелат прво листовите, а потоа да се прелијат со врела вода и да се остават да се вари 20 минути. Добиената маса треба да се завитка во газа, малку ќе му потуриме од озгора да се натопи со овој одвар, пошто облогата се нанесува на самото воспалено место. Врвот на газата треба да ставиме од озгора да биде прекриено со пергаментна хартија или пак пластична фолија. Во оваа форма, облогата се остава да стои 2 часа, а третманот треба да се спроведува 2 пати на ден. Ако нешто ве мачи, сакате да прашате или пак да ни кажите нешто во врска со билките и болестите, јавете се на 070-577-42 кај Дејан и 075-777-302 кај Кико. Цисти на плунковните жлезди. Ако малата жлезда претрпела неоплазма, тогаш цистата е забележлива на површината на слузницата од долната усна, а поретко на слузницата на другите делови. Таа не надминува 1 сантиметар во диаметар и расти бавно. По изглед, тоа е тркалезна еластична подвижна сфера што штрчи над слузницата. Тоа е практично незабележливо за пациентот. Ако случајно ја касни или ја оштети со тврда храна, цистата се отвора и лачи вискозна течност, пошто повторно се затвора и внатре повторно се акумулира слуз. Циста на подјазичните жлезди. Нивната локација е под основата на јазикот. Таквата циста има сферична или овална форма и синкава светлосна нијанса. Кога цистата се наоѓа во близина на милохиоидниот мускул, таа добива форма на песочен часовник. Циста на подјазичната жлезда може да предизвика непријатности, бидејки, како што се зголемува во големина, предизвикува поместување на ресичката на јазикот. Нејзината неправилна положба предизвикува потешкотии додека јадиме и зборуваме. Периодично, цистата може спонтано да се испразни и повторно да се наполни со прозирен секрет,
поради фактот што жлездата продолжува со својата работа. Циста на подвеличната жлезда. Оваа циста се манифестира како флуктуирачка формација во форма на тракалезна форма со мека мазна површина, сместена во долната вилица, поблиску до зглобот на вилицата. Може да се прошири и на подјазичната област на устната шуплина и да се манифестира како текување на низиното дно. Во напредни случаи, цистата на подвиличната жлезда предизвикува деформација на лицето. Како и другите видови слични неоплазми, и оваа циста може да се испразни повторно да се наполни со течна содржина. Паротидниот тип на циста, како и другите, има форма на топка со еластична структура. Циста се формира на слузокожата во внатрешноста на устата во близина на аурикулата. Типично, паротидната циста се јавува само на едната страна од устата, што може да предизвика деформитет на лицето поради отекување на едниот образ. Кожата над местото на цистата не ја менува бојата или пак структурата. При допир, жлездата погодена од цистата не покажува знаци на флуктуација и не предизвикува болка. Во отсутство на третман и последователна инфекција, цистата може да биде комплицирана со абцесни процеси, придружени со хиперемија на кожата и болка во пределот на увото. Во овој случај, отворањето на устата станува многу тешко. Се забележува флуктуација и мало зголемување на температурата во ткивата на образот. И секако, сите сакаме да слушниме како да излечиме оваа болест. Народната медицина не поучува вака. Народните лекови можат да бидат ефективни само во почетните фази на развојот на патологијата. Третманот во овој случај нема да биде толку агресивен, туку малку подолг. За да го направите ова, облогите се прават со помош на следниве средства. Одвар од тревата руса. За да го припремите овој одвар треба да земите 3 лајци билки и да ги прелијате со 300 мл врела вода, а потоа да ги оставите да зовријат на тиво куган. Одварот мора да го оставите да отстои 3 часа. Парче ткаенина натопена во него се нанесува на проблематичната област 3 до 4 пати на ден. Алкохолен микс на билки. За да го добиете, треба да иситните околу 300 грама корени од руса трева, 50 грама ајдучка трева и цветови од кантарион, па да ги прелиете со 700 милилитри ракија. Оставете го да стои една недела на темно место, пошто може да направите облоги. Маст. За да подготвите маст ќе ви треба жолчка од едно јајце, една лајца масло, една лајца брашно и половина лајче мед. Добиената смеса ставете ја на оган внимателно, без да зоврие. Смесата треба благо да се згусти. Производот се нанесува на газа или пак листот тегаец и се поставува на проблематичната област. Подгответе ефикасен раствор од сода бикарбона за плакнење. Комбинирајте половина лајче сода бикарбона со 200 мл топла вода. Додадете исто толку иодирана сол. За истата цел, може да користите слаб раствор на манган или фурацилин. Комбинирајте 2 лајце етерично масло од еукалиптус со 200 мл топла вода. Со овој производ треба да исплакнете устата 3 до 4 пати на ден. Време определено за вас, драги наши следбеници на билкарница. Се што не ви е јасно или сте го пропуштиле, ѕвонете на 075-777-302 кај Кико и 070-570-742 кај Дејан. Кого го имаме на гости денес во денешнава билкарница? Велиме добар ден, за кого?
Добар ден, Славчо Бунтевски од Прилеп на телефон. Ајде, повелете. Добар ден. Прво сакам да ги поздравам сите гледачи на телевизија Сонце и да ви честитам за прекрасната емисија. Ви благодариме. Благодариме. Вие сте во Прилеп много гледани и баш темата што сте избрали е прекрасна. Е, сега да ви кажам, вие сте млади деца, јас сум постар малце. Во врска со оваа тема, имаше нашата генерација некои, да речем, милачи по-старо, лекови, кои сами си ги траеле. И тие се пренесуваја колено на колено. Ми слушате? Да, ве слушаме. Да не ве прекинуваме. Еве, јас сега сакам да се вклучам и да се надополнам на вашата емисија и на вашата тема. Со неколку мои, да речем, слушнат од поколенија, илачи, пак да речем по Прилепски. Неколку од нив ќе ви кажам, па слушателите, свари гледачите, нека проценат кој им одговара. Зашто да не? Еве, првиот, например, се зема пресна изварка, ние викаме. Урда, некој викат, некој изварка. Да биде пресна, многу е видно, се клава на крпче и се става на местото кое што треба, нали? И да стои еден сат. Во текот на денот може 3-4 пати да се повтори ова и потоа тоа се фрла, не се чува. Значи, секој да пат, се постави. Секој пат користиме свежа. Свежа, да. Така? Тоа нагласи. Свежа, пресна, по наше кажано. И се става зад увото или под вилица или под јазик, зависи каде е. Во спалението. Во спалението. Така. Тоа е за првата, првиот, да речем, рецепт. Вториот, се зема цветот дневен, се толчи цветот, се клава на крпче или на газа и се става исто на болното место да стои половина сат, прилика. И ова се прави 2-3 пати дневно. Значи се става на местото кое што има потреба. Во спаленото место, да. Во спаленото место. Ајде уште еден да ви кажам. Се работи за чај од нане или мента. Во чајот се тура малку лимонтуз. Добро се меша и се прави гаргара на грлото. А зошто чај од мента со лимонтус? Е, па јас така го имам запамтено од моите постари. Така. Така да, веројатно, подобро делува. Веројатно, подобро делува со. Или пак ствара лачење на плунка повеќе, а на тој начин пак се чистат... Да. Се чистат баш каналите кои што треба да лачат плунка. Во право сте, ги прочистува каналите, се прави, значи, гаргара, така? И ова чистење на плувачките жлезди, фактички е. Так. Е, така. Славчо, кажавме толку многу рецепти, кажавме, но сепак имало и нешто што останало кај нашиот македонски народ, толку прости работи, што да, не стигнале до нас. Да. Е, па сега се други времена, ова е сепак наследство наше македонско од нашите предци. Е, сега... Нормално, други времена, се други болести. И кашлицата не е она што некојаш била, човекат. Така да, не е лошо да се применат овие стари лекови. А јас верувам дека секое семејство ги има задолжително дома. Ги има, овие лесно се најдуваат овие работи и лесно се припремат. Може секој да се ги припреми. Так. И не коштат, речи си, ништо. Так. Така да секој може да ги употреби, па да види, ако има успех, нека се ги применува и натаму. И нека ги пренесува на идните наши генерации. От колено на колено. От колено на колено. Ви благодариме за денешните совети. Кратки, молам. Ама содржајни. Одлично. Те поздравувам уште еднаш и ви пожелувам да продолжите исто така како и до сега. Фала да сте здрави, живи. Поздрав и до вас. Поздрав. Будалите ќе се наоживаат
додека мудрите размислуваат за животот. Будала е и оној кој мисли дека другите не мислат. Будалите не се како билките, растат без наводнување, а будала што ќе замисли 100 возови не би го повлекле. Само оној кој прави будалаштини не си го почитува дадениот збор. Кај што плука човек не треба да лижи, велат оние на кои им е важно ветувањето и честниот збор. Тоа е она што не прави принципиелни, праведливи, чесни и добри луѓе. Вие пак, не плукајте по она што било и поминало, туку како мудри, стрпливо дочекајте ги и убавите работи. Старите рекле, кој летоска седи во лад, зимото го чека глад, затоа бидете трудолюбиви. Не задлабочувајте се во минатото, живејте во сегашноста и гледајте на иднината. Некој во фалење и ќе кажи, можи само да ми плукни под пенџере. А ние, во денешнава тема на билкарница, зборнавме за плунковите жлезди, а и самите слушнавте за нивното вистинско значење. Добриот Бог ни ги дал да ни помогнат во толку многу функции. Ние пак ве подсетуваме зошто служат и како да ги лекувате на природен начин. Чувајте го овој скапоцен дар од Господа и не заборавајте колку ни се тие на вистина од корист. Ако пропуштивте нешто во врска со темава, нашите телефонски броеви се 075-777-302 кај Кико и 070-570-742 кај Дејан. Побарајте не и ќе сториме се што можиме и умееме. На крај, три совети од нас. Никогаш не ветувајте кога сте среќни. Никогаш не носете одлуки кога сте тажни. И никогаш не одговарајте кога сте лути. Билкарница ви порачува и дека лекот е пет пари. Само треба да го најдиш. Поздрав!